Денеска во спортската сала на гимназијата Љупчо Сантов успешно беше реализирана младинска крводарителска акција, на која крв даруваа средношколци од двете средни училишта во Кочани и професори. Крвта претставува медицински лек кој се добива единствено преку дарување од страна на здрави дарители во нашата заедница, а со цел континуирано задоволување на потребите за крв и крвни продукти, редовно спроведуваме крводарителски акции. Денеска се спроведува ваква крводарителска акција во Средното општинско училиште Љупчо Сантов во Кочани, во спортската сала. Самата акција е наменета за младинци, претежно средношколци од двете општински училишта, Љупчо Сантов и Гошо Викентиев, како и студенти и други млади луѓе кои, нели, денеска може да дојдат и да даруваат крв. Дарувањето на крв е мал чин, но е доста многу хумано, особено во вакви услови со пандемија. И затоа секоја дарувана крв на нас ни е важна. Директорот Игор Христов истакна дека дарувањето на крв е најголемо хумано дело, а радува и фактот што на оваа акција денеска се пријавени голем број ученици од двете средни училишта кои што сакаат да помогнат онаму каде што е најпотребно. Денеска на двете средни школи, со Љупчо Сантов Кочани и со Гошо Викентиев, е голем хуман празник, каде што во време на пандемија од COVID-19 гледаме во ова стресно време да бидеме хумани, да испратиме порака, силна порака до нашите полнолетни ученици и колегите од двете средни училишта да даруваат оваа драгоцена течност која што спасува животи. Голема благодарност до секретарот на Црвен крст Кочани, Анета Коцева, која што го одбра токму нашето училиште како поцентрално место и поблиску за полнолетните наши ученици во градот, за да можат да пристигнат и да ја даруваат оваа драга течност. Крводарителската акција се спроведе согласно сите протоколи за заштита од COVID-19, мерење на телесна температура, дезинфекција и одржување на дистанца при крводарувањето. Обезбедувањето доволно количество на крв и крвни продукти во време на пандемија е од клучно значење во борбата против коронавирусот.